Зад случајот Талир 2 стои сценарио. Контролираното судство ја спречи заплената на криминалниот имот и го спаси Никола Груевски, обвинуваат денес од СДСМ. Политичкиот прогон на поранешната власт на Венко Заев и корумпираното СЈО на чело со Катица Јанева, која заврши зад решетки, и нејзината партнерка Ленче Ристоска кон ВМРО-ДПМНЕ го доби крајниот епилог, реагираа од ВМРО-ДПМНЕ. Има ли поголем доказ за она што СДСМ го говори со месеци, за смислената партизација, за постепено, чекор по чекор, преземање контрола од страна на власта? Има ли поголем доказ зошто не се спроведуваат реформите во правосудството? Се потврди се. Зад игрите со предметот Талир 2 стои сценарио за да се спречи конфискацијата на криминално стекнатиот имот на ВМРО-ДПМНЕ и за да се спаси Никола Груевски. Поранешната обвинителка Ленче Ристовска откри шокантни детали дека предметот бил одложуван и развлекуван. Политичкиот прогон на поранешната власт на Венко Заев и корумпираниот Совет за јавни обвинители на чело со Катица Јанева, која заврши зад решетки, и нејзината партнерка Ленче Ристоска кон ВМРО-ДПМНЕ го доби крајниот епилог. Ленче имаше 7 години да го реши случајот, напротив, го затрупа во политички окови. Правдата конечно е задоволена, а се докажа дека овој случај не е ништо повеќе од политички монтиран случај, кој своевремено имаше други цели, а тоа беше прогон врз функционери на ВМРО-ДПМНЕ за промена на името, стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.